Предвремени парламентарни избори, реалност или издувни балони за тестирање на јавноста кога е во прашање политичката сцена во земјата. Домашната експертска јавност поделена околу последните случувања, но и што е она што периодот треба да биде приоритет. Сепак дел од аналитичарите велат треба да се почека исходот од тоа како ќе заврши ратификацијата на преспанскиот договор во грчкиот парламент, но и ратификацијата која се однесува за членство на земјата во НАТО. Аналитичарот Марко Трошановски пак вели дека не е толку загрижувачки како Ципрас ќе го обезбеди потребното мнозинство, колку што би требало да загрижува евентуалното излегување на предвремени парламентарни избори во Македонија, бидејќи во моментот на ниту една од политичките субјекти ова не им одговара, а ќе значи дополнителни трошкови. Мислам дека никому во моментов не оди во прилог да се случат тие избори, а најмалку на Република Македонија. Зошто? Затоа што апатијата или разочараноста или дезориентираноста на гласачите за кого како важи за сите политички партии кои што моментално се на сцената. Кај ВМРО тоа е нивната се уште неспособност да расчиштат со минатото и јасно да се позиционираат во новите околности. Кај СДСМ тоа е амнестијата која што беше изгласана на крајот од годинава и која што разочара многу нивни гласачи. Кај Демократска за интеграција тоа е уште неможноста да се исчисти од сомнежите за коруптивни практики кои што го преполовија гласачката поддршка во минатото. Аналитичарот Алберт Муслиу пак вели во наредните денови ќе се искристализира сликата за она што ќе следува периодот на политички план, иако како што вели не смеат да се занемарат ниту реформските процеси и приоритети. Кај нас многу работи зависеа од тоа што ќе се случи во парламентот. Таа пречка се надмина, низ тие процеси сега грчката страна поминува. Ситуацијата е таква како што е кај нас. Ако владеачкото мнозинство процени дека треба да оди, ќе оди. Уште полесно, уште поголем комодитет им дава фактот што на тоа инсистира и најголемата опозицијска партија. Од друга страна, дали тоа инсистирање е искрено, неискрено, тоа тек треба да видиме наредните денови. Се знае дека опозицијата има и механизми, ако сака да го изгура тоа, да превземе и активности во тој правец. Според Муслиу, доколку опозицијата на вистина сака предвремени избори, не се исклучува можноста периодот да повикува и на помасовни собири и протести, што пак како што вели ќе биде дополнителен поттик и власта да донесе конечна одлука. Сепак вели во голема мера што ќе гледаме на домашната политичка сцена ќе зависи од тоа што ќе се случува во Грција и грчкиот парламент.